По адресата, екс-шефот на тајната полиција, а сега осуден екс-Сашо Мјалков си префрли една од фирмите во Охрид. Станува збор за Макпоинт до ОЛ Скопје, каде Мјалков се води како собственик и управител, а која според официјалните податоци од 29 јули е Макпоинт до ОЛ Охрид, со адреса на улицата Асном. Станува збор за една од првите фирми на Мјалков, регистрирана е во далечната 1993 година и првичната дејност е трговија со облека и обувки, за во 2016-та да се смени во посредување во трговија со разновидни производи. Пред да ја добие охридската адреса, седиштето на оваа фирма беше на домашната адреса на Мјалков во населбата Капиштец, а потоа и на Водно. Инаку, според официјалните податоци, во 2017 година се формира и фирмата Point Oil Transport со главнина од 203.000 евра, чија примарна дејност е товарен транспорт, а како собственик се јавува токму Макпоинт на Мјалков. Адресата е идентична кај двете фирми, улицата Тодор Александров, број 77 на Водно. Истата година, 2017-та, и Макпоинт до ОЛ Скопје, а сега Охрид, добива лиценца за домашен и меѓународен товарен транспорт. Мјалков на почетокот на минатиот месец ја призна вината во случајот Империја и се спогоди со обвинителството. Доби 3-годишна затворска казна и ќе остане без 6,1 милион евра во кеш и недвижен имот во вредност од околу 30 милиони евра. Мјалков, последниот во низата нови кираџи во Охрид, треба да се јави на издржување на казната на 8 август во затворот во Струга, кој е од отворен вид, што значи дека доколку најде работен ангажман, ќе треба само навечер да се јавува во казнено-поправната установа за да преноќи. Во струшкиот затвор казната ќе издржуваат уште тројца обвинети во Империја кои признаа вина и се спогодија: Орце Камчев, Ненад Јосифович и Тодор Мирчевски, а кои исто така експресно ја смениа адресата на живеење од Скопје во Охрид.